Едно од најпознатите села по производство на компири во Македонија е и селото Умлена, кое што се наоѓа на 15 километри од Пекчево, на 25 километри од Берово. Дојдовме и во ова населено место да ги видиме 250 жители, селани, како работат и се мачат по полето во овие летни горештини. Бев вработен од 77 до 2008 во Црвена ѕвезда Пекчево, покасно Бомекс. Дојдеа едни добри газди, ме избркаа од работа. Сега земјоделие. Имам едно 15 декара под сено, ливади. Имам едно 20 сејанина, имам пашњак, имам шума. Овдека гледаме дека имаш насадено компири. Нема многу, али декар и пол. Компири не садиш? По 25 декара бе посадено компир. Абе, 6 динари е компирот, бе. 7, 8, 9. И што ќе му правиш 5-6 тона ако се роди? А 100 тона, 150 тона. И што му правиш? Продавам се тоа. Мачат, мака мачат. Ланскиот остана нешто компир? Па останаме. И што направивте? Така ќе го фрдат. На стока да го дава. И како е ова година родот? Добра е, сега град имаше, 50% градот ја расипа. И ова ти беше осигурено, не ти беше? Не беше осигурено. Зошто? Е, зошто? Зошто пари нема за осигуровка? Никој не презима ништо. Ако е за гласање, ќе дојдат да гласаме. Пред изборите, јали, утре, други, и по изборите два дена. У малешевијата тука. Умлена е најсиромашно село. И стока малце има, незапослен народ, поднебието е вакво, а ништо не може да се произведе, рентабилно да биде. Фамилија сме осем души. Колку пари вака, да речеме, ти треба за трошок годишно? Трошок ли? Аха. Па 10.000 евро најмалку. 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 Најмалку 10.000 евро. За живот. А иначе за стоката треба ти уште 10. 20.000 евро ти треба за да се живееш. За да преживееш. Некош вака не си велиш, море да продам и овци, сепак да вид да ватам и ја. Ма кане си викам? Са си викам, ја са. Да продам два и да фана свето странство. Само таму, а? Само таму и пере. Иначе тука треба или да се бесат, или за што. Може ли да се живее од земјоделство во селото Умлена? Само од компир не може да се живее, да може, на пример, е многу, ама нема кој да го купи, готово, крахираш. Али крава, овци, компир, сено, грав и така, знаеш, се. Па ипак може просечно да, не можеме да сме богати, ја нема да умреме ни за леб, знаеш, така.